Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува со реализација на одговорните политики кои обезбедуваат подобар живот, односно подобар животен стандард за граѓаните. На вчерашната собраниска седница, парламентарното мнозинство, на предлог на владата предводена од СДСМ, ги изгласа измените на Законот за извршување кои се особено во интерес на загрозените категории на луѓе. Новиот закон за извршување обезбедува целосно иземање од присилно извршување на примањата на граѓаните кои се корисници на гарантирана минимална помош од социјалната заштита, примањата на децата согласно Закон за заштита на децата, како и примањата за социјална сигурност на старите луѓе. Со измените се намалува износот на максималната вредност која може да биде задржана од примањата на граѓаните. Наместо досегашните една третина од примањата, износот кој може да биде извршен во присилно извршување се намалува на една петина. Значи, една петина од платата или пензијата за лицата приматели на просечна плата и пензија, надомест на трошоци за сместување на лице и надоместок за згрижување на згрижувачко семејство, како и за децата корисници на семејна пензија. Примената на законските одредби ги опфаќа и веќе започнатите извршувања како по поволен закон за граѓаните. Трошоците кои ги плаќаат граѓаните мора да бидат намалени и разумни, а не енормни. Само така ќе изградиме фер и праведно општество за сите. СДСМ како одговорна партија спроведува политики кои обезбедуваат повеќе пари кај граѓаните, зголемување на семејните буџети и подобар животен стандард за сите. Благодарам.